Овој издание на емисијата Одблиску, добар ден почитувани гледачи, продолжуваме понатаму да ја пласираме македонската музика и да ги промовираме луѓето кои што се грижат секогаш за добрата забава музичарите. Така ќе биде и ова неделно попладне, се надевам дека ќе ве задржиме покрај ТВ екраните, сите вас гледачи на телевизија КТВ, но и слушателите на Радио Пулс. Друштво во новото издание на емисијата ќе ми прави едно дуо, момците од дуо Мики Тралала и Мистер Джеймс. Илјаце, добар ден за вас, пред се, како сте? Добар ден, супер, малце, Жешко. Жешко е, па нели лето иде, мора да... Ама за времето, не. Така. Мики Тралала, ајде сега тоа Тралала, Мистер Джеймс, ајде да почнеме од почеток. Како дојде до спојката вие двајца, како дојде тоа Тралала, Мистер Джеймс, може ли да ми кажете? Вак се, Тралала ми остана од бившата група што беа на Тралала, и така ми остана, и така ме знаат сите. Тоа Мистер Джеймс од нас е банци. Па може така да се каже, да, со него се познаваме од доста одамна, ама секој по својот пат си беше порано, нели, он со... Сеја работим скоро около две години заедно. Пресни сне уште две години, како што кажа колегата. Меѓу тоа музиката е таа што ве спојува, да, зашто па, да, работите и професионално музичар, професорско музичко. Да. Кој инструмент? Во нижото, во неготино предавам, со фештори и клавир. Има ли деца кои што ја сакаат музиката? Има доста дечиња. Тоа е добро за овој крај, пошто веќе се е тргнато, барем по моје мислење, на техно, на електронска музика. Меѓутоа, еве, се ножат пак по некоја детенција. Ама народната носи најмногу пари, а на младите тоа им е нели целта, да допрат до пари. Има заинтересираност и за народната, и за класичната музика. Добро е. Значи нема да се жалиме. Мики, те знаеме Тралала, спомна и одамна, беше тоа една група која што за себе остави интересни песни, интересни видеозаписи. Како сега вие двајца функционирате? Па функционираме, си работим и кафичи, дискотеки, ресторани, матурски свадби. За свадби си имаме плюс оркестр. Иначе претежно двојка си работиме. Супер. Многумина од групите кои што досега биле гости во емисијата зборува дека ете една група од 6 членови е добра за свадба, меѓутоа не е исплатливо и невозможно да се постават пример во дискотека, кафич. Вие двајца, се надевам, го немате тој проблем. Каде најногу, најчесто свирите? Кавадарци, Неготино, каде ви има? Не, Кавадарци, Неготино, Радовиш, Прилеп, Битола, Скопје, Куманово, секаде. Секој време се работка во сите градови. Заинтересирано за добра музика. За добра музика. Да, да. А доаѓаат ли одредена генерација на публика на вашите свирки или ги има од сите генерации? Зависи од местото каде, има од сите генерации. Се зависи од мене. Ако е ресторант, има и млади и постари. Ако е дискотека, нормално помлади се млади шкафич. Во емисијата, не да, стандардно музичарите го критикуваат репертуарот и самите на себе, меѓутоа еве ќе направиме малку муабет околу таа тема и со вас. Има ли одбран репертуар или едноставно младите денеска сакаат да слушаат тоа што е добро за нивните уши? Сакаат тоа што е добро, значи сега вака битно е ништо што му пласираме, але битно е трендовите на музиката да ги пратиме. Мора да знаеш што слушат младината. Има објави сега по социјалните мрежи, ги гледаш кој што слуша и мора да ги пратиш, мора за сите да му се направи чеф. Е, ајде, еве, како еден професор по музичко што сака да слушат на свирки народно, забавно, спомнавме техно или се враќаме на она турбо фолк инвазија? Па колегата спомна дека тоа е зависи до местото најногу. Сега најногу се слуша тоа што е сега актуелно. Значи, да не се навредат сега турбофолкерите или некои други што... Секој си има различен стил што си го сака и што си го слуша. Меѓутоа, мора се да знаеш да свириш. Зборувам се оноа што тука се слуша. Што се и забавно, и народно, и турбофолк. Да, како што кажа колегата, од се по нешто мора да пратиш. За да те сакат народот, да те барат за свирки и за да функционираш. Со каков жар неве започнува една ваша забава?
Најпрво започнуваме со баладички, забавно, македонско, српско, мора да мешаме, пошто сите си ја сакаме македонската музика, али сите слушат секаква музика. Лепат ли пари тиквешани по тие свирки? Има секаде сега и по дискотеки дури лепат пари. И дискотеките не се тоа што беа порно, се знае, само забавно. И там и турбофолк, и македонско народно се тоа, секаде. Обично велат дека во еден бенд, кога има женска вокален изведувач или ајде пејачка да кажеме, се е печелат повеќе пари, не е случај тоа со сите, нели? Еве, вие двајца момци се заработували добро ако им понудиш добро и ако ги дигнеш на нозе? Па, види, греот е да се жалиме дека не се заработува. За разлика од други работни места се заработува доста солидно, дори и повише од тоа. Е, сега сите мислят дека и нашата работа е лесна, нели? А не е лесно со народ да се расправаш. Не е лесно и кога во 15 часот некој ќе ти се јави и ќе му кажеш добро утро. Сега во ми врече. Да, морам да вратам во 15. Ало, добро утро. Ајде сега има нешто ново така, од вас. И така, иначе за женски вокал немаме моментално, али сме употрега бараме. Ви бара ли публиката? Не, пошто нудиме, пееме и женски песни се, али добро е, интересно е да има женски вокал. А за парите си ги вадим и сами. Да. Е, ке треба плюс уште 101 да ги делите. Не е проблем. Ке спечалите па повеќе, така. Ајде за новата песна, нешто ново од вас, ми се чини првенче заедничко, така? Првенче, да. Е, така, Маре, Маре, нешто се спомнува. Маре, дај ми надеж, се вика. А, ке даде ли Маре надеж за вас двајца и да тргнете па, уште по-добро? Фала Богу, до сега даде, за кратко време нема, ни месец време од кога пуштена. Супер резултат. Задоволни сме од резултатите. Наскоро планираме и спот, видеозапис да правиме на национално ниво, значи, не само за Истинкашијата, за цела Македонија, па и странство. До сега има супер резултати, бави реакции. Песната е направена малце да биде по-интересна, по-лесна за памтење, по-певлива. Кој опишуваше, кој работеше на неја? Текстот е мој, музика и аранжмент со колегите заедно. Снимена кај Васко, Регал Продакшн, мора да го поздравим и него. Поздрав еве до Васко. Пошто многу ни пристана на песната и преблагодарни сме од неговата соработка. Поздрав и до него. Така, ете и спа. Мики, имаше ли некоја Мара која ти даде инспирација или ете тргна така? Не. Не су имал Мара, али така ми спрема музиката така ми идеше. Мара да биде. Сметаш а има ли? Але Мариња низ, низ Македонија. Да, така, и во Кавадарци ги има многу Мариња. Сметаш ли дека таквите текстови кои што се лесни за паметење, лесно певливи, брзо допираат до сите слушатели, многу по-добро успеваат од колку, ајде да речеме малку, оние по-тешки текстови? За жал да. Зошто за жал, пошто пиеш се по-тешки текстови, старите песни шо правим да. Муабет. Во они 5 минути цел живот е разкажан. Има историја, има приказни во целата песна. Сега новите песни го нема тоа. А мораме да се прилагодиме на тоа. Точно, оно што се бара и оно што е пласирано. А, и за тоа, пошто се по-лесен текст, по-брзо се памте, по-певлива е, по-влево главата и... Маре, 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 барем дај ми надеж, немој да ме лажеш, дека ке ми дадеш. Румба, думба, румба, думба, со тебе ке правам, ако треба в торба, глава јас ке ставам. Ке ми дадеш румба, думба, румба, думба со тебе.
век е права, ако треба в торба, глава јас ке ставам. Маре, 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 барем, дай ми надеш, немој да ме лажеш, нека ке ми дадеш. Румба, думба, румба, думба, со тебе ке права, ако треба в торба, глава јас ке ставам. Ке те видам тебе, одново се раѓам. Ако не те видам, маре, одма знај ми паѓа. Моралот за мојта желба бесна. Ти си најубава, ама не си лесна. Кога ке те видам тебе, одново се раѓам. Ако не те видам, маре, одма знај ми паѓа. Моралот за мојта желба бесна. Ти си најубава, ама не си лесна. Маре, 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 барем, дај ми надеш, немој да ме лажеш, дека ке ми дадеш. Румба, думба, румба, думба, со тебе ке правам, ако треба в торба, глава јас ке ставам. Маре, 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 барем, дај ми надеш, немој да ме лажеш, дека ке ми дадеш. Румба, думба, румба, думба, со тебе ке правам, ако треба в торба, глава јас ке ставам. Повеќето досега рекле, барем во емисијата одблиску, дека во стилот на висок притисок, министерки и едно друго, не би сакале да направат песни, меѓутоа следниот нивен чекор е токму таква песна. Лажат. Самиот кажа дека тоа го бара публиката, така? Така? Факт, тоа е вистината. Нема шо да се криват. Тоа е вистината. Без тоа, не, така дојди модерно време. И ја ги сакам, ја повеќе ги сакам старите песни. Бадеев, Васкелиев, Александар Сериевски. Има, значи, страшни песни добри. Сите му се добри. Меѓу тоа нема каде ќе ги пласираш тие песни, кога се е веќе... Има, ама редки се такшто место. Измодерено, се е нов стил вметнуват. Значи, повеќе му е битен, сега да не речам, човек ќе фрле некоја чашка одвише. Да, точно. Во вака се, знаеш ја разликата. На него му е битен музиката и ритмот да е проблемот ожив. Проблемот е шо порано музиката беше уметност, а сега е шоу бизнес. А тука е разликата од порано музиката и сега. Сега е шоу бизнес, сега одиш, свириш, правиш приказки, таму взимаш пари, чао пријат. А порано беше уметност, луѓето идеја порано да слушат музика. А сега е различно и тоа, затоа така се смени времето. Уметност некогаш беа и видеозаписите на Тралала, ке биде ли така и овој видеозапис да се направи интересен? И сметаш ли дека ако добие приказ на Маре, ке биде по-популарна, по-слушена, по-барана? Да, аз сметам дека ќе биде и тоа не е целата успото да биде со приказна, да биде и интересен, и смешен, и провокативен малце пред себе. Да, па и така е малце. Не знам дека ќе биде нешто со по-разголен малце ќе биде. Мора да се прилагоди. Популарните, ги имате свирките во периодсне на матурски, ви имали ни с таквите семени прослави, да. Родендени, крштевки? Да. Сега, секогаш пак ќе кажам, тој што сака добра музика и што сака расположение, тука се Ники Тралала, Мистер Джеймс. Нема проблем, значи, расположение загарантирано. Журка, сега да не се фалиме толку. Ке провериме ние. Се дружите ли приватно заедно, надвор од... Вака се, значи, ако сме музичари со искуство, имаме, може да речем, долгогодишно искуство, наделно по 3-4 проби обовезно правим.
Значи пред се се гледаме на проби по 3 пати до 4 у неделата обавезно. Тоа е фактички преку ден. Сметаш дека се токму пробите добар кредит за еден одличен ваш настап? Да, па како не. Как нон-стоп излеват нови песни, мора да пратиш трендови, мора да учиш нон-стоп. Нема музиката, нема край. Знаеш, как некои викат, ей, више възрастни сме толкова време, работиме, защо ни се проби? Не е точно това. Музиката нема край. Значи нон-стоп има ново, ново звучение от нас. Се случва ли да заборавиш текст некоя те така среда песна? Кай съм, що видна? До сега среда песна не ми се случило. Може, некоя шок се повече гужва да заборавам как точно ваша песен. А тук ми е хард дискот. Или айде публиката, како беше, ке да, тръгне публиката. Се снайдеш, мора това. Професионално свише, мора да се, на всекой му се случва. Да. Нема на кой не ми се случва. А сред песна не ми се случило това. Уж ме държи умът за да това. А побарали ли песна ете, кое што, пример, не я знаеш, па така, на Ютуб во моментот, кед зирнеш, ке отпееш? Да. Се случува и това сега. Сепак сме лъжен, нели? Да. Не можеме се да знаеме, тоа никогаш. Се и кой да ти каже дека се знаете, лаже. Кога е упрашање музиката, значи... Нема крај музиката, не може се да знаеш. Пред едно десетина години тренд беше бугарската музика, малко стагнираше, сега некако повторно се враќа, повторно ја бараат младите, ја сакаат и неколку, ајде, 3-4 хитови се вртат постојано. Има ли од вас, може ли да се слушне и бугарска песна? Има, има се, и бугарско, и српско, и македонско, сега шо е проблемот, ни зошто? Се буниме македонските музичари, зашто не се слуша по фала Богу Маре, со 20-25 дена се слуша више и по кафичи, и по ресторани, и не поарачуват, и тоа не се слуша дори изненад денесни. Зашто не се слуша нашата музика? Медиумски е малце застъпен. Значи малко има вакви емисии, кои ще се пуща музика. Малце време имат остъпено електронските медиуми за музика. Мислам, не сега за вас, общо не, не, за цела Македонија правиме. Да, правим, тука што. Ще да душа бугарите, сребите, има такви продукции, има такви медиуми, шо ми са само за музика, шо ги гледат цел свет. И музички канали, да. Музички канали, а кај нас нема музички канали. Нема каде да се изфорсира македонската музика, нема каде да се изпромовира. За 4-5 са байле, никой не би слушал. Епа, они тие емисии ги пуштат за Австралија да слушате. У Македонија нема, па не, как сакаш да бидат популярните? Е, добро, ама Австралија диаспората некако име таргет на повеќето од вас, колегите. Сметате ли дека ете... надвор повеќе се заработува отколку да бидеш тука и постојано да ти има. Се заработува, али ако си паметен и ако си отвориш тука работа и тука е Австралија. И тука е убава да отидеш да се прошеташ. Е сега знаеш што е таму си у странство и нема да трошиш толку топтен парици и донесеш дома. Така. Тие пари тука се фачат. Е сега те малце повеќе трошиш дома си. Да. Вложувате ли во себе со тие пари, со таа заработка, во опрема? Ајде, вие повеќе се разбирате во тоа. Вложуваме во опрема, во гардероба, вака песнички, спот сега. Мора да вложиш. Ако не вложиш, маркетинг, ако нема нешто. Сето маркетинг от сега. Јас сум забележала, ако се лажам, поправи ме, карактеристика за тебе ми е твојот микрофон. Го следиш светскиот тренд, како белек за Мики е тоа вишел, или... Одамна го имам тоа. Не сум вишел, од после видов Елена Велевска, не знам кој е наш. Не сум бил, го имам одамна тоа, които 4-5 години да ми стоја на микрофон. Однака, да биде интересно, мора да. Јас спомнавме Елена Велевска, колку вие двајца соработувате со останатите ваши колеги, па ајде не мора да се само Кавадарчани и надвор. Има ли соработка? Има, соработуваме. Со колегите стоиме добро, со сите. И со колешките. И со колешките. И тие шо се на естрадата, и тие шо не се. Значи, да сите се сега. Колеги, во Македонија сме толку мал број шо на прсти веќе се знаеме. Соработка има. За свирки, за песни, за... Еве, во мојот случај, синтесайзер, нели, да. Ритмови си менјаме, си даваме, сите тие работи, свирки, па едно видување, како викат, еден век, да. Доста е кај што се јаве некој од страна, дошол, од страна зборам, од друга крај на Македонија, да. Дошол тука, се видиш и другарство, го спомна синтесайзерот како е, ајде, ритмови. Многумина велат дека е сега е лесно, но овие музичари, ритм машина,
си застана, си свире, а друго инструменти позади себе. Се сложуваш ли со тоа или сепак и на таа ритм машина треба да ја обезбедиш простор за да пласира тоа што треба да го слуша публиката? Синтесайзерот сега, овие денешни музичари, зборувам за тие што се, ја ги викам по моја диджеј, значи пуштат матрици, миди файлови, такви работи, што кај нас со за тие колегата, лесно, да. Со колегата тоа многу, например, у цела вечер се дешава се, а некој ритм да го немаш, мораш да пуштиш некоја матрица или... Многу ред. Али тоа е, да не речам, од цела вечер, две до три песни се, еве и пет нека бидат. Другото се свири во живо кај нас. Лаги превари няма. Нема. Сте размислувале ли да се појавите на некој од фестивалите во Македонија или воопшто не размислувате? Зошто? Не. Пошто не се тоа што беа фестивалите. И порано сум бил и јас со бившите групи, и он бил со бившите групи. Се, и резултати никакви, само без веза трошкови се. По-добро е песна, спот, 100 пати по-добро. Да уложиш у песни во спот, да се емитува секаде, квалитетна песна, правимо малци. Да певлива да е, да. А сака народ. Фестивал мислам дека не се испочва. Фестивал како фестивал, значи тогаш за тогаш го слушат, го гледат, одредена група на народ, да не не сите, за жал, сите. Така е. И да е добра некоја песна, и да е добра некоја песна, а нема кај да се испромовира на друго место, тоа е тие се 10 минути од фестивалот што ќе испадне некој што пее. И после тоа толку више, таа песна до тука е. И барам јас така гледам сега. Порано беа интересно, фестивали сега не. Че се вложи многу за да испаднеш на таков фестивал, значи треба доста и пари. И за тие 10 минути толку да се вложи, не се исплаќа. Парно напред 2-3 песни. Да. Па една напред квалитетно, една од тие 2-3 песни, една ќе упале сега. Сигурно ќе биде хит, да. Спомнавме дека ви има низ Кавадарци, ви има надвор од Кавадарци, се разликува ли публиката од град во град? Да. Сега има менталитет, секаде е различен. Секаде зависи сега ако е кафана тешка, што не работиме кафани. Порано работееме и кафани, сега не. Таму е проблем, инче у ресторанту, кафичу, дискотека, секте исто. Важи ли правилото дека тиквешани знаат најдобро да се забавуваат, а групите факт, тука да. Најмногу заработуваат, да. Се служувате ли? Да. Најдобро знаат да се забавуваат, тоа да. Со вашата професија, музиката, ќе заокружиме тука со оно што, освен спомнавме, нели дека Маре ќе добие и видеоприказна, ќе... Планирате ли нешто ново? Ке изненадите ли се уште нешто ново? Кои се вашите планови? Планираме уште нешто ново, али на есен, сега ќе биде Мар за лет, пошто сакаме летен хит да биде, и летен спотот ќе биде, видеозаписот. Да, планираме. До есен пак, до нова година, па здравје другите пролети албум. Е, ние ќе бидеме, да, ќе бидеме сведоци и ќе ве пратиме до тогаш, ќе завршиме малку со приватноста, рековте, и приватно се дружите, постојано сте заедно, колку имате време за вашите фамилии, вашите пријатели, ви има ли ни социјалните мрежи, знаете ли со вашите обожаватели да комуницирате таму, па да ви дадат насоки и што очекуваат од вас? Да, комуницираме редовно, вака време, ако се сака, за се си има. Се комуницираме и со пријателите, и со фановите, и домашно со фамилијата и се. За се, ако се сака си има време за се. Напор е малце напор. Но има време, ако сакаш да одвоиш, за се ќе одвоиш. И пред се разбирање и поддршка од фамилијата мора да има. Най-важно. Ако тоа го нема, ако не сака да свата твојата работа, ако секој си гледа да му погодиш на секој дома, и така не бива. И така не бива. Разбирањето е пред се тоа што мора да не одржа. Многу е важно и поддршката од семејството. Сте имали ли некоја непријатна ситуација на ваша свирка од обожаватели, женски, машки, не е битно? Нешто интересно што би сакале да споделите со гледачите и слушателите? Да, ке викам јас Тит! Немам. Ајде нешто. Така, јас, значи, сум фиксиран на едно место, свирам.
колегата повече му се дешава такви... Не е проблем, знаеш како... Пошто он е напрати... Не е проблем со машко разположено на пиено, да се разбираш. Со женско, така. Женско. Малце по-проблем. Нема разбирачка или? Не, да нема. Не е сгодно, не можеш никакво да му се обратиш, да го изкараш машко, да ще му ред другар. Чекай бе, смири се. Вам мора да... Та, е готово. Добро. Само се викаш, добро, че дигаш ромените. Ке кажем на край за перето. Айде те молам, еве, еден вид са почитувани гледачи пред емисијата да почне. Прашањата моите гости сака да ги знаат, ама јас кажав дека не се на училиште и нема кажување, па ми кажа еден вид со перето. Айде да го споделиме со нашите гледачи. Мора да кажам првен, пошто да не се налута некој, од пајата е вицот на Фейсбук го читав. Сикски нема от смеја. Јас прв пат го слушнав и интересен ми е. Таткото го прашува перето. Пере, ги научили прашањата за екстерното? Да, тато, вика, ги научив. Ами пере, зошто не положи бе тато на екстерното? Ами не ги знаев тато одговор. Епа, дефинитивно и ти професоре и ти Мики го положивте екстерното во емисијата Одблеско. Ви благодарам што одвоивте време. Се надевам дека ќе го промовираме наскоро и видео записот за Маре. До тогаш многу свирки и многу парички. Ви благодариме на поканата. Па се надевам дека нема да не биде последна. Нема секако. Се работуваме и за промоција на спотот ќе бидете обавестени на време. Поканете. Како медиум под тиквашијата. Единствено. Да. Регионални. Да. Ви благодарам многу на поканата. Благодарам и јас. Ви благодарам и јас уште еднаш, а ви благодарам и вам, почитувани гледачи. Уживавте во уште едно издание на емисијата Одблеску на програмата на КТВ. Голем поздрав до сите слушатели на Радио Пулс.